Клубот на жени на Социјалдемократскиот сојуз во Тетово, во соработка со Клубот на жените од местната заедница Поток, деновиве организираше хуманитарна акција. Социјалдемократките сопственото производство на зимница го споделија со социјално загрозените семејства. Клубот на жени организира хуманитарни активности кои што се спроведуваат во текот на целата оваа година. Последна хуманитарна активност ни беше во Брвеница и сега оваа, значи последнава е во нашата општина, во општина Тетово, каде што нашите жени, членки на Клубот на жени на СДСМ, донираат зимница која што самите ја подготвиле за старите и изнемоштените лица по повод неделата за стари лица и изнемоштени. Целта на нашата хуманитарна активност е да им се помогне на овие лица и да за еден момент ја почувствуваат и традицијата и да почувствуваат дека сѐ уште некој мисли и соработува со нив. Ова е мала гест, меѓутоа кој многу ќе значи за старите лица, некој да се сети во нивната старост на нив и да им подари малку внимание. Во наредниот период, Социјалдемократскиот сојуз продолжува со слични активности.